Матичните лекари се заканија со штрајк и затворање на ординациите доколку државата не го отстрани лошиот третман кон нив, изјави претседателот на Здружението на матични лекари, доктор Лидија Чолакова-Дервишова. Пред се, како што појасни Дервишова, ова се однесува на големиот број казни за административни пропусти што ги добиле од Фондот за здравствено осигурување пред новогодишните празници. Здравјето на нашиот народ ни е многу битно. Ние точно дека треба да ги кажуваме нашите проблеми. Има огромна желба кај колегите да се запре. Ако не слуша и министерот кој ќе, пошто веќе секако се знае кој ќе биде нов министер, јас секако би сакала со мојот преговарачки тим да воспоставиме една средба, да ги пренесеме, нели, сите наши барања, а иначе протестот е најлесна работа да се направи. Барањата, како што истакна Дервишова, ќе ги достават до ФЗОМ, а тоа се: да можеме да се движиме слободно по вертикала и по хоризонтала, да си помагаме колега со колега, како во другите земји што е. Секој да може со јузернејм и пасворд да се пријави, да може долготрајните боледувања да бидеме исто третирани во системот како колегите во јавно здравство. Ако се разболите тромфилетни или карцином добиете, да не ви се уништува фирмата. Нерешено прашање е и недостигот од матични лекари во руралните подрачја. Проблемот е најизразен на истокот, каде ретки се ординациите во места со мал број на жители, потенцијални пациенти, но недоволен за рентабилна работа.